Сотир, каде се наоѓате во моментов, кои се последните информации со кои располагаш? Александр, ние се наоѓаме пред трговскиот центар Бисер во скопската населба Аеродром. Овдека антитерористичката проверка заврши и вработените веќе се вратија на своите работни места, откако утрово беа евакуирани по дојавата дека има поставено бомба која е добиена по електронски пат. Како што каже и ти, не само овој трговски центар, туку и трговскиот центар Истгейт Мол, понатаму транспортниот центар, зградата Флатирон, но и полициската станица Центар, односно популарно наречена Беко, беа мети на закани за поставени бомби испратени по електронски пат. Исто така и 7 средни скопски училишта во 9:30 утрово се јавиле во МВР и повторно кажале дека и кај нив стигнале по електронски пат закани за поставени бомби. И во училиштата и во останатите правни субјекти се евакуирани вработените и учениците и во принцип траат таму каде што се уште траат антитерористичките проверки. Да споменеме и тоа дека во средата за прв пат Народната банка беше намета на овие дојави за поставени бомби, но и 9 скопски средни училишта сека да се покажа дека овие закани се лажни. Да се надеваме дека така ќе биде и денеска. Александар? Сутир, само да напоменеме дека и ова е прва дојава за бомба во трговски центри, а досега Министерството за внатрешни работи има поднесено прекршочна, односно кривична пријава, поднесок за еден малолетник од Карпош, кој што некаде во октомври испратил лажни дојави во 4 училишта во Скопје, но тој бил мотивиран тоа да го стори по она што можел да го видел од предходно, односно од предходните дојави кои што стигаа во училиштата низ Скопје. Ти благодарам за ова вклучување во вестите. Со повеќе информации те очекуваме во следното информативно издание.